Naučiš se da ljubiš bližnji, spremi se, moj čeda, s tevo ljubov rodeni. Sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Sine moj, sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Da čekoriš vo ljubovta, da ljubiš kako Isusa, da prostuvaš. Isuse moj od Bog i spasitel, vo Nego veruvam, za Nego živejam. Ona mi dava sila da porasnam vo ljubovta. Nije Nego primiv me duhot na ovoj svet, duhot na ovoj svet. Tuku tarada tango primiv me duhot na otecot, na otecot na, za da znaje me kolku ne ljubi. Te sakam, Gospod Isuse Kriste, mir vam do Božjo Carstvo Nebesno. Tatko moj, koji si na nebesata, da se sveti imeto Tvoje, da dojde carstvo Tvoje, da bide voljata Tvoja, kako na neboto, tako i na zemljata, tako i vo makedonska zemlja. Lebot naš nasušen, daj ni go i denes, i prostini gi, hladno je, prostini gi dolgovite naši, kako što i nije im gi prostuvame, da li im gi prostuvate на нашите должници. Простете и ќе ви биде простено. И не не воведувај во искушение, лебот наш насушен, дај ни го. Еве го лебот, човек не се храни само од леб. И не не воведи во искушение, но избави не од лукавиот. Избави не, но да ти избари, покорете се на Исуса, на Господа, на Отецот, испротиставете се на Сатаната. Покорност, и тој ќе побегне од вас. Нееднаквост и зависност. Читаме книга Мудрост Сиракова, 33 глава. Ова Божјо Слово ни го оставил Семокниот Бог, еден дел што е дојден до нас, со сите преводи, транскрипции, погрешни толкувања и така натаму. И затоа е важно не да го зборуваш од собствен ум, туку духот да не води. Татко мој, зборувај ти низ мене. Те молам да им го отвориш умот на сите оние кои се жедни за Твоето Слово. Во името на Господ Исус Христос го кршам секој небиблијски завет. Сите пранги на Сатаната со двоостар меч и мечот на духот што се фрлени врз луѓето што не можат да го разберат живото Слово Исусово. Давам одврзани раце на ангелска војска, ангели помагачи на овој век, да помагаат по ширењето на Евангелието, на благата вест, на добрата вест, дека Исус ја победи смртта. Он е докторот, исцелителот, кој има страф од Господа. 33 глава, Мудрост Сирахова. Мудроста не е Сирахова. Но тој бил сад избран. Кој има страф од Господа, зло нема да го најде. Овој зборот страф, не се мисли да се тресеш, да се плашиш. Се разбира, се тресат грешниците. Ако ти знаеш дека еден ден ќе застанеш пред Него, дека тој е твојот небесен татко, бидејќи Исус му вели татко, а тие велат Господи, Господи, Господи. Не секој што вели Господи. Не секој што вели Господи ќе дојде во Царството Божјо. Кој има страф од Господа, зло нема да го најде. Од искушение он го избавува. И избави не од искушение, кога ќе повикаш по него. Искрено, ако повикаш, било што да си направил. Почнува твојот процес, се додека. Се додека. Не кажеш, далеко од очите негови. Плачи крскање со заби. Се додека. Не кажеш, Господе мој, татко мој, благословен е оној кој доаѓа во името на Отецот, Исус Христос. Мудриот не го мрази законот. Законот на љубовта, заповедта. Љуби го својот ближен, колку љубов даваш, толку ќе ти се даде.
koji licemerno go drži. Licemerno bratoljubije, odivo za jednici, a nema ljubav. To je kako brod voluja, ti postojano kje ti se slučuvat nekoj ravoti. Lug je vrzani za sveto ti za pari, vodači na zajednici, srebro ljubije to. E najgolemo zlo te sakam, Gospode Isuse Hriste, razumen čovjek vo zakonot se nadeva i zakonot nemu mu je veren. So kakva merka meriš? Ti, brate, i jas, so takva ke mi se meri. Merkata na moje to srce treba da se napravi, da bude Isusova merka, da go zavrtiš i drugiot obraz, da im prostiš na site, da gi blagoslovuvaš onije što te kolnat. Podgotvi go govorot tvoj, togaš ke te slušat. Ja znam jedna dobra podgotovka. Tatko moj, Isuse, zboruje niz mene. Go primenuvav to i vo teatarot. Gospode, daj mi gi slovat, otvori mi gi slovat. I kažuvav nekoj tekstovi, iako poveke to pati, igrav tekstovi što beja slezani, koji beja razredani duhovni tekstovi, tekstovite koji zboruva i za Makedonija, i za Bog, i za Isus. Koja ke kažev, otvori mi gi slovat, slegujaše sila. I tije gi znaat, tije duhovni monolozi koji se ostanati. Подготви го говорот твој, тогаш ќе те слушаат. Собери знаење, тогаш одговарај. Знаење собирам во Исус и го подготвувам во Исус. Срцето на глупавиот е како тркало од кола, а мислата негова како оска што се врти. И си се врти, и си се тркала, и си се врти, и си се тркала, и си ја бараш својата волја, па потоа ќе овкаш. Пријател лицемерен е како буен конј, кој да го јавне на секого ржи, се жали, ржи, како израелците во пустината. Тоа што го говоревте, тоа ќе ви го дадам и сите изгина. Зошто не донесе овде, нејкеме овде, сакаме во Египет, сакаме таму, сакаме ваму. Знаете, тоа е еден дух на... Како да го кажеш, садукејски, фарусејски квас. Дошол тука и само зборува. И му викам, пама Исус треба, ја знам за Исус и татара, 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 татара. Реди стихови, цитира, цитира, пак овка, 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 пак цитира. И му викам, замолчи, замолчи во името на Исус. Замолчи 10 дена, 100 дена молчи дорека не слушнеш. Ти не можеш да го слушнеш Исус од тие цитати, духовна статистика, од тој... садухејски и фарусејски квас, што мислиш дека си спасен еднаш за секогаш, дека го знаеш Исус, дека си исцелен. О, неразумни галатијани, о, неразумни да не кажам. Зошто еден ден од друг е подобар, кога на сите денови во годината сонцето им доаѓа од светлината, зошто еден ден е добар, а друг не е. Денеска ќе го славам, денеска е ден, утре е ден, па го подели да Божи католик, православен, протестантски. Еден ден е добар, а другиот не е добар. Сите денови се исти. Секој ден работиш за Исус. Живееш за Исус. Служиш секој ден, сето срце, сиот ум, сето време. Тоа е христијанство. Тоа еднаш годишно денеска било строг пост. Па горе нема време, простор и свест. Нема димензии како овде. Но оди објасни и ти на мравката. За звездите. Само духот може да те учи. Затоа се погрешни деноминациите. Те научиле на некоја доктрина, на канони, на некои правила, создадени од човечки телесен ум. Па оди сега исправи се. Јас му велам вака, он повторува стихови, стихови. Тој не умее да молчи и не знае, нема локација, не застанал пред Исус. Господе, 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 Господе. Не, Господе, татко. Овде. Оче, Исусе, два збора. Некако многу зборови како не зна божците и мисла дека со тие ќе бидат услишени. Господе, Господе, па сите заедници различни поделени, на ист начин, иста интонација. Дух на возгордеаност. Не сите што велат Господе, ќе влезат. Ги поделиле деновите. Господе, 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 Исусе, Оче, прости ми. Прости ми, зборувај ти низ мене. Некој од нив издигнал и осветил, а другите ги вбројал во обични денови
и тогаш имаш пониско ниво телесни одредници да те подсетуваат на Исус, на Господ. Десетиот стих, 33 глава, мудрост Сирахова, која не е Сирахова, туку е на Отецот и на Духот. Сите луѓе се откал, па Адам од земја беше создаден. Знаеш ли ти кој сум јас? Ти си синко Кал, без духот на нашиот татко, за кој не си ни слушнал. Си Кал земна. Телото без дух е мртво. Материјата е умртвен дух. Не скрос има живот во него. Внатре се движат протони и неутрони. Па потоа како животните се движиш и ти човеку. И најнакрај и најсетне треба да се движиш во духот како Исус. И нашите браќа и сестри на небесата. Тие на небесата нема да се мажат и женат. Туку се ангели. Како? Како ангели на небесата. Во секого од нас спие по еден заспан ангел. Ето, тој тек слезен во една драма Будење на ангелите. Ја знаев дека е од Бог. Отвори ми ги словата, мој Боже, значи подготви го говорот. По премудроста своја Господ ги беше разделил на сите различни патишта им определил. Нема шаблон тоа, тоа, тоа ти треба жена, деца, кора, пари. Не, не. Апостол Павле не беше така. Има разни службеници. Едни благословил и издигнал, други осветил и до себе ги приближил. Трети проколнал и понизил и од нивните места ги изместил секому според степенот на љубовта и непокорноста кон Исус и кон Отецот. Те сакам, Господ Исусе Христе, како што е глината во рацете на грнчарот и тој дава облик по својата воља. Неговата воља, не мојата, не твојата, тоа е целата суштина. Така се луѓето во рацете на својот создател. Он не создал. Не можеш ништо да создадеш без Исус, без Таткото Небесен, кој на сите им дава според својот суд, според законот, љуби го својот ближен како самиот себе си. И ти кога не љубиш, и тебе те не љубат. Ти кога осудуваш, и тебе те судат. Ти кога немаш милост за болните, ти си болен и за тебе немаат милост. Ти кога не простуваш, и тебе не ти се простува. Ти кога си возгордеан и тебе ти се возгордејуваат. О, неразумни деноминации со човечки ум. Покорете се кон Исуса. Спротиставете се на тоа што е внатре во вас паднатото. И тоа ќе побегне од вас. И тој ќе побегне од вас, сатаната. Како спроти злото што стои доброто, спроти смртта стои животот, спроти побожниот стои грешникот, така гледај ги сите дела на Севишниот. Сите се по две, едно спроти друго. Љубов, омраза, живот, смрт, осудување, простување. Те сакам, Господ Исусе Христе, Таткото Небесен и паднатиот Сатана, Исус и Сатаната, ангелите на Отецот Небесен и демоните на Сатанас. Јас последен се свестив. Така е. Како оној што бере, гроздоберот поминал, ти бере што ќе остане. И со Божји благослов, како вистински гроздоберец, бочвата своја ја наполни. Душата, срцето, умот. Сватете не јас, не се трудев само за мене. Само за мене. За сите што бараат поука. Бесплатно добивте, бесплатно давајте. И имам еден познат. Од едно во друго го носеше животот. Возгордеан во тој еден дух на спасен, исцелен, занес, наплатува услуги. Бесплатно трупа богатство на земјата. И потоа ќе дојде Закеј и ќе треба да отплати. Е, море, синко човечки, чујте ме, кнезови народни, послушајте ме на собирот началници. Ни на жена, ни на син, ни на брат, ниту на пријател не дава им власт над тебе додека си жив. А ти ја даваш земјата на некој таму, на сатанските трнови околу нас кои не убивале,
Дори македонска васоство, ја даваш земјата на тацна. Исус ни ја дал да ја сочуваме и да го шириме Евангелието. Значи, не давај власт на никој освен над Исуса. На друг не давај го имотот свој, па ако се премислиш да молиш да ти го вратат. Потпишуваш сатански договор и го понижуваш македонскиот народ. Не им правиш добро на грците, бугарите, албанците, НАТО и Европска унија. Треба да им ја кажеш вистината, сте убивале, треба да се покаете. Колеж е направен врз Македонија. Од албанци, грци, бугари, предходни од србите, сега се они смело ред. Колеж е направен од Европа. Од американските бомби, англиските. Убиени се милиони луѓе, наместо да се покајат, ти ја продаваш земјата. На друг не давај го имотот свој. Политичару, кнезови, народни. Каде ќе одиш, синко? Твоите деца ќе отплакеат и нивните деца, ако имаат деца. Односно, ќе одиш во другиот свет. Ќе биде плач и крцкање со заби. Додека си жив, додека здив има во тебе, власт над себе си никому не давај. Власта му ја давам на Исуса Христа. Му припаѓам на Исус. Отецот мој е собственик. Он ме создал. Те сакам, Господе Исусе Христе. Го барам Царството Божио. И се ми се придодала. Не трчам по вакцини, не овкам, не лелекам, не барам помош од луѓе. Бегај од Македонија, Сатано, и не се враќај повеќе во името на Исус. Крвта Исусова е врз македонската земја. Подобро е децата твои тебе да те молат, отколку ти да гледаш во рацете на твоите синови да ја разградиш земјата. Блудниот син зема, имот го потроши, па се врати, татко погрешив пред тебе и пред небото. Биди господар во своите, во сите твои работи. Не дозволувај твојата чест извалкана да биде. Не дозволувај, а ти го понижи целиот народ. Како може народот да поддржува сребролјубие, крадење и лажење, да ги бира тие водачи, исто како што израелците го избраа Бараба на место Исус. На крајот од твојот живот, синко, на смртниот час, предај го наследството на земјата. А наследството на љубовта ќе биде проверено пред Исус. На магарето давај му крма, стап и товар. Кој ќе биде магарето? На слугата давај му леп. Тоа се однесува за слугата на Исус. Казна и работа. Тука си да работиш, не седиш таму, ми вели, спасен сум. Синко, дали ти работиш за Царството Божие или си тераш кефој? Дојден си овде на одмор, пензионерски клуб. Треба да си го познаеш времето, времето на милоста бргу поминува. На слугата леп, ова, словото, казна, ако грешиш, на ситно те учи, те боли ова, те боли она, зашто ме боли? Татко мој Исус ти покаже што си погрешил, како си помислил, што си решил. Ти си Христос слуга. Треба да бидеш достоен негов представник на земјата. На слугата дај му работа и спокоен ќе бидеш. Слободни раце дај му, слобода ќе бара. Слобода од што? Од законот. Љуби го својот ближен како себе си. Нема слобода. Тука си роб во љубовта, мораш да пораснеш, да се претопиш во љубов. Јаремот и јамот му го свиваат вратот на волот. Остави го волот да врши. За лошиот слуга се вери ги рани. Праќај го на работа, мрзлив да не биде. Мрзлив слуга. Мрзлив слуга седи и мисли дека е спасен и ништо не работи. Пее песнички, оди, пали, гаси, рипа, скока. Слави некои денови кои врска немаат. Мрзливоста учи на лоши работи. Си тераш кефот за себе си. Дај му работа што му одговара. Исус знае што ти одговара. И се ми вери, зошто не можам да им сведочам на моите тргнала ваму таму? Па затоа што тргнуваш од својот ум. Побарај помош од Исус, па барам. Па значи Исус лаже според тебе. Ете, тој е тој дух. Погрешно учење, цела една деноминација. Али другите деноминации се обредни. Оа, па што е? Квасот фарисејски го размножуваат. Па зошто не го прашаш Исус? Замолчи првен, замолчи, замолчи. Не можеш да слушнеш Исус што сака да ти каже. Ти само себе си се слушаш. На никого од нив не претоварувај,
Не се претоварувај, не прави нешто што е разумно. Поверува неразумно, поверува и затоа зборува. И тоа имаше еден предходен. Ајде, брзо сведочете. Тој нема вера за себе си, ке сведочи на другите. Ово неразумни деноминацији. Ако имаш слуга, гледај го како себе си, бидејќи со крв си го придобил. Ова е за Исус. Со крвта негова си придобиен. И тој ќе ме гледа како себе си, ако сум слуга негов. Имаш ли слуга, постапувај со него како со брат. Слуга на слуга, од него потреба ќе имаш како и од својата душа, а ние сме едно тело со Исус. Ако го измачуваш, па ти избега, по кој пат ќе те бара? Исусе, те молам, згрей ме, студи. Ах, мастихан, пламенен дух да распали. Заради тебе секогаш не убиваат. Не водат како овци на колење. Ке мислат дека кога не убиваат, му служат на Бога. Јован 16:2. Како не убиваат? Па физички. Некогаш и со својата нелјубов те убива. Кој не го љуби братот свој е човекоубиец. Човекоубиец. 1 Јованово 3:15. Љубов во Исуса и нелјубов во светот со сатаната. Што сакаш ти? Секој кој љуби се е роден од Бога. Роден од Бог си кога љубиш. И го познава Бог и му вели: Ава, Оче, татко мој небесен. Се враќам пак. 1 Јованово 4:7. И ете го Савле. Савле, бе, другар, шо праиш? Неговото име, пази што значи просветлен. Па тоа е таа деноминација за која ви велам, квасот фарисејски. Знае еврејска и старомакедонска филозофија, знае он, ги гони христијаните. Луѓето по патот на Исус мисли дека му служи на Бога. Мисли, он мисли со непроменет сатански телесен ум. Тоа е проблемот. Затоа е оној стих, секоја мисла да му е покорна на Исус. И да го задржиш, Исус да го задржиш во мислите своји. Те сакам, Господ Исусе Христе. Затоа Исус не зборуваше од себе и не зборува од себе, туку од оној кој го пратил, тој е Таткото на небесата. Павле. И Павле вели така, откога Савле стана Павле. Не зборувам јас, Исус зборува. Не живеам јас, Исус живее. Духот на Отецот кој зборува. Нис Павле, ни сите синови Божии, син Божије оној кој го води Духот Божији. Значи, Павле значи мал, роден од него бебе, Савле значи просветлен, новороден. Савле го гледа стражар и кога го каменуваат Стефан писпознанците, мисли дека му служи на Бога. Во секого од нас има по еден Савле. Драмата Будење на ангелите, во секого од нас спие по еден заспан ангел. Ете, ова е многу слично. Во секого од нас има по еден Савле. Пази, на патот си за Дамаск, јаваш на конјот и ги гониш христијаните, мислиш дека му служиш на Бога. Савле, Савле, слуша глас, зошто ме гониш? Јас сум оној Исус кого го прогонуваш. Не можеш да се риташ против водило. И паѓа Савле од конјот и ослепува. Дознава дека бил духовно слеп. Ги прибира конјите на умот свој и ете го слеп во Дамаск. Ананија полага раце на него и прогледува. Ананија, тука сум, Исусе. Оди таму, чекај бе, Исусе, кај ме најде денес? Па знаеш ли ти кој е тој? Ова го има разработено еден интересен столе.
propovednik od Švedska. Znaješ li ti ko je Ananija? Ne znam za Ananija, nisam znao. Mnogo dobro. Ama čekaj da ti kažem, ali kaj me najde deneska? Ananija, ne Ananija, stani, odi tamo. Ako go slušav me Ananija deneska Savle, kje si ostaneš Savle. Tuka sam gospod, odi kaj Savle, ma gospode, znaješ li ti ko je Savle? Ne znam Ananija. Ajde da je onaj stih, nije znajeme što sme, no se ušte ne se pokaža što ke bideme. Nije sme Savle dodeka ne premineme u Pavle. Prosvjetljeni smo dodeka ne staneme mal, neznačajen. Znači, 1. Jovanovo 3.2. Ne znajeme, se ušte ne se pokaže što ke bideme, deka od Savle se stanuva Pavle. Se preminuva od smrt vo život. Od smrt vo život, ako gi ljubiš, ne gi goniš braćata svoji. 1. Jovanovo 3.14. I jas prethodno, kako člen na narodna makedonska religija od neolitot i antikate istite obredi pogrebne čerabev na godišnjina na razdavanje za dušite na umrenite, ostavanje lični predmeti godišnjine den drag prijatel koji beše ovde pomagaše doagjav me do nekade vo Isus se nadevam deka jedan den Gospode Isuse Hriste ke se sobereme site vo Carstvoto Božio znači osuduvav neljubav istite adeti od neolitot. Дури и месецот во јуни, кога се задушниците се вика дај си, да раздаваш во античка Македонија. И предходно, како член на народна религија, осудував, нелюбев, пребивав во смртта. Вистина ви велам, тие мислат кога ве гонат, дека му служат на Бога, со телесен сатански ум. Савле и Павле. Од телесен кон Исусов, духовен. Не живеам јас. Потоа го кажа тоа. Исус живее во мене. Го избра Савле, за да ни го покаже патот како се станува Павле. Дали ти можеш да живее Исус во тебе или ти зборуваш од себе си возгордеан, возгордеан? Квасот фарисејски. Оживување во Исус, возобновен ум. Дојди во Македонија и помогни ми, Господе Исусе Христе. Дојди во моето срце. Павле сакаше да оди во Азија, Африка, Витанија. Много послуша. Веруваше во Духот. И дојде во Македонија. Но ке скасонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек. Македонец е човек кој го повикува Бог. Дојди во Македонија и помогни ми. По тоа видение ние веднаш, тргнавме за Македонија. Оти разбравме дека таткото наш не повикал таму, долу во Македонија, да го шириме светот Евангелие. Ти што мислише, Савле? Отецот што мисли, кој го спознал умот Господов, е Павле. Мал, недостоен да се нарече апостол, а благодата не ја остава празна. Оти има едни по благодат сме спасени и празна им е благодата. Оти повеќе се потруди, вели Павле. Гледам напред во Исус, трчам за нераспадлив венец. Го ширам Евангелието кај македонците, кај не зна божците. Македонците го повика Исус, откаде го знаја. Премин од Савле во Павле. Од смрт во живот, од телесен ум. Во Исусов, од сатанско во Исусово. Савле, бре, зошто ме гониш? А мислев дека ти служам. Господе, Отче, Исусе. И така го избра Бараба, оние што мислат со својот сатански ум и што го знаат писмото. Со мислат со својата глава, не со Исусовата. Нели он, Исусе, глава на црквата? Паѓам од конјот, ослепувам и го чекам Ананија. Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. За секогаш, Исус. А ти, брате и пријателе, кој мислиш дека си во Исус, ги гониш христијаните. Сте се поделиле, сте го поделиле Исус на подсекции со телесно читање. Наместо да му предадеш се, и он да биде глава на црквата. Ти се поклонуваш таму на квасот фарисејски, на слепи водачи кои ќе те однесат во јама. Господи Исусе Христе, исцелување за сите оние кои ќе речат: Исусе, овде ме боли, дојди во моето срце и помогни ми. Простувам на сите, никого не осудувам, се покајувам за гревот на моите предци, се покајувам за моите гревови
Ja prihvaćam tvojata volja. Sakam od Savle da stanam Pavle. I gobaram carstvo Božjo, ti živeš vo mene, ti zboruvaš niz mene, ne jas. Za sekogaš Isus, amin do Božjo carstva nebesno, sa dvostar meć i mečot na duhot, gi raskinuvam site prangi što satanata gi forlil, vrz mene, vrz tebe, vrzite onije što kaj rečat Isuse, dojdi vo moje to srce, vrz makedonskata zemlja. Бегај од Македонија, сатано. И не се враќај повеќе. Крвта Исусова е врз нас. И ја свето положувам, давам одврзани раце на ангелска војска помагачи на овој век да служат и да го шират Евангелието. Македонија е земја Исусова. Не можеш да ја одграпнеш, да ја грабнеш. Сатански Савле. Наскоро ќе дојде Исус. И ќе биде плач и крцкање со заби. Исус напред, ние по него. Амин. Татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Амин. Во љубов усоврши се да љубиш ближни спреми се. Мој чеда, сте во љубов родени. Сине мој, јас татко небесен сум твој. Сине мој, Сине мој, јас татко небесен сум твој. Да чекориш во љубовта, да љубиш како Исуса, да простуваш.